9 години нема ни трага ни глас од убиецот на 27-годишниот охриѓанец Димитар Матиловски, чиј живот згасна на новогодишната ноќ во 2016 година. Тој до смрт беше претепан од српскиот државјанин Бојан Угреновиќ пред влезот на угостителски објект на само 20-тина метри од градскиот плоштад, во непосредна близина на неговиот дом. Откако Охридскиот основен суд своевремено му го укина притворот, донесе решение убиецот да се брани од слобода, одредувајќи мерки на претпазливост лицето да не ја напушта Македонија. Иако му беше одземена патната исправа пасош, тој избега и е недостапен за органите на прогонот. Свирепиот убиец Бојан Угреновиќ, кој убиството го извршил под дејство на опојна дрога амфетамин, се појави само на првото рочиште и го снема. За издржување на казна затвор од 16 години по него е распишана и меѓународна потерница. Замислете како една мајка се чувствува и после 9 години да не е пронајден убиецот на нејзиниот син. Барам од државата да го пронајде убиецот Бојан Угреновиќ, како да пропадна во земја, па не можат да го најдат. А и да се преиспитаат сите кои учествуваа во судскиот процес и кои го пуштија убиецот на слобода. Јас 9 години немам никакви информации од институциите. После свирепото убиство на мојот син, живеам пеколен живот. Не знам што е пострашно, утрото, денот или ноќта, вели мајката на Димитар, очајна и скршена од болка. Правда за Димитар бараат и неговите најблиски другари, кои за да го свртат вниманието на јавноста и надвор од границите на државава, самоиницијативно учествуваа на Белградскиот маратон, носејќи маички со ликот на Димитар. На сите им докажа што значи другарство, како се сака другар кој свирепо беше убиен, покажаа дека насилството не се решава со насилство. Семејството на Димитар има оштетно побарување од 10 милиони денари, кои никогаш не ги доби. Ништо не може да ја ублажи болката, нити да го врати Димитар, но само со вака високи суми младите ќе се вразумат дека со тупаници и одземање на недолжни животи не се постигнува ништо, вели Матилоска. Со тие пари сакав да направам спомен чешма на која ќе пишува „Стоп за насилството“, а останатите пари да ги дадам за лекување на болни дечиња. Мајката на Димитар моли да биде пронајден убиецот на нејзиниот син и да биде спроведен во Прилепскиот затвор за издржување на затворска казна од 16 години. Датумот за апсолутна застареност на извршувањето на затворската казна истекува на 30.10.2059 година.